Здраво, јас сум Мата Јарсов, тренирам во кошаркарскиот клуб Киндер Мини Баскет, а вие гледате МТМ кошаркарска лига. Здраво, јас сум Мартин Гелов, тренирам во кошаркарскиот клуб Киндер Мини Баскет, а вие гледате МТМ кошаркарска лига. Јас сум Филип Тодоровски, тренер на кошаркарскиот клуб Киндер Мини Баскет, вие гледате МТМ кошаркарска лига. Јас сум Христијан Николовски, тренирам во кошаркарскиот клуб Работнички, а вие гледате МТМ кошаркарска лига. Здраво, јас сум Марко Муратовски, тренирам во кошаркарскиот клуб КК Работнички, а вие гледате МТМ кошаркарска лига. Јас сум Нова Герик, тренирам во кошаркарскиот клуб Работнички, а вие гледате МТМ кошаркарска лига. Здраво, јас сум Јован Миловски, тренер во кошаркарски клуб Работнички, вие гледате МТМ кошаркарска лига. Гледајте МТМ кошаркарската лига ексклузивно на програмата на МТМ телевизија. Уругвајскиот репрезентативец Луис Суарес стави крај на сите шпекулации за неговото заминување од Ливерпул и стави потпис на нов договор со клубот од Енфилд. Суарес со 17 голови е најдобар стрелец во премиер лигата по само 11 одиграни надпревари откако поради казна го прескокна стартот на сезоната. Тој беше трансфер цел на многу клубови широм Европа, но стави потпис на нов долгорочен договор. Според новиот договор, Суарес до крајот на оваа сезона ќе добива неделна плата од 160.000 фунти, а во следните 4 сезони таа ќе изнесува 200.000 фунти неделно. Ми представува огромна чест да играм за овој тим, кој има одлични играчи и кој расте од ден на ден. Верувам дека Ливерпул може да стигне до трофеи, а јас ќе направам се за да помогнам во тоа, изјави Суарес. Ливерпул моментално е лидер во англиската премиер лига. Тиери Анри би сакал кариерата да ја заврши во лондонскиот клуб Арсенал. За мене, остварување на сонот би било да се вратам во Арсенал, изјави Анри, кој е член на тимот од Нью Йорк Ред Бул. Анри за Арсенал одигра 369 надпревари и постигна 226 гола со 92 асистенции. Освои 2 титули во премиер лигата, 3 ФА купа, а 2006 година играше во финалето на Лигата на шампионите со Арсенал. Освен за Арсенал, во текот на кариерата играше за Монако, Јувентус и Барселона, со која во 2009 година стана европски и светски клубски шампион. Двејн Вейт од Мајами Хит и Блейк Грифин од Лос Анџелес Клиперс се прогласени за игралчи на неделата во источната и западната конференција во NBA лигата. Двејн Вейт минатата недела постигна по 26,3 поени, 4,3 скоки, 2 украдени топки по надпревар, а Мајами Хит оствари 3 победи без пораз. Вейт постигнуваше барем по 20 поени во сите 3 надпревари. Против Индиана Пейсерс даде 32 поена со реализација од 15 од 25 од поле, што беше најдобар надпревар за него оваа сезона. Блейк Грифин им помогна на LA Клиперси да остварат 4 победи без пораз, а постигнуваше по 26 поени, 11,3 скока и 3,3 асистенции по надпревар. Во 3 од 4 надпревари забележи дабл-дабл учинок. Грифин постигна 32 поена и 10 скока и 4 украдени топки, а LA Клиперси беа подобри од Минесота по едно продолжение со 120-116. 11 средби се одиграа синоќа во NBA лигата. Мајами Хит стигна до тешка победа против Атланта на Перо Антич, соодувајќи ги во продолжение со 121-119. Мајами имаше негатива од 7 поени на минута и пол до крајот на регуларниот дел, а потоа и во продолжението губеа со 3 поени, но Леброн Джеймс со серија поени им донесе победа на жешките. Тој мечот го заврши со 38 поени, 8 скока и 6 асистенции. Реален приdoдаде 10 коша, а Майкл Бисли ги реализираше 2 слободни фрлања на 9,2 секунди за победа. Кај Атланта, Джеф Тик даде 26 коша, Пол Милсап 25, а Ал Хорфорд 21 поени 11 скока. Перо Антич одигра околу 5 минути и не успе да се запише во листата на стрелците, а оствари 3 скока и ја уфрли топката во игра во последниот напад на Атланта до Корвер, кој беше непрецизен. Продолжение имаше и на мечот Шарлот Милвоки, а подобри беа кошаркарите на домакинот Бобкетс, кои победија со 111-110. Бруклин забележа нов пораз трет по ред од Индијана со 103-86, а во дербито на Западот, Хјустон на свој терен загуби од Далас со 111-104. Завечерва само 3 дерби средби во пресрет на католичкиот Божик. Следува рубриката Топ 5, каде ќе ги видиме најдобрите 5 потези од ова трето коло во МТМ кошаркарската лига кај генерацијата 99-2000.
Гледајте МТМ Кошаркарската лига ексклузивно на програмата на МТМ телевизија.